Исплатата на пензиите започнува на 26 мај. Владата ја разгледа и усвои информацијата за исплата на пензии за месец мај 2021 година и го задолжи Фондот на пензиското и инвалидското осигурување да ги достави податоците за пензиите до деловните банки најдоцна до 25.5.2021 година, за да обезбедат пензионерите да може да располагаат со мајските пензии преку мрежата на банкомати и во трговската мрежа од 26 мај 2021 година. Владата им препорачува на деловните банки преку филијалите и експозиторите на банките да обезбедат готовинска исплата на пензии за клиентите кои не користат картички во четири групи според следниот распоред составен според висината на пензијата. За пензии со висина до 11.000 денари, исплатата да се изврши на 26 мај 2021 година. За пензии со висина од 11.000 до 14.000 денари, исплатата да се изврши на 27 мај 2021 година. За пензии со висина од 14.000 до 18.000 денари, исплатата да се изврши на 28 мај 2021 година и за пензии со висина над 18.000 денари, исплатата да се изврши на 31 мај 2021 година.